директоре, денеска имаме отворен ден во „Коле Неделковски“. Кажете ни, оваа година што ќе им понудите на идните средношколци? Добар ден, добре дојдовте. Да, денес имаме отворен ден во „Коле Неделковски“ и денес на деветоодделенците кои што ќе не посетат, ќе им ги презентираме сите профили и смерови во кои што тие ќе можат да се запишат и ќе им покажеме дел од нашата опрема, дел од кабинетите со кои што, нели, располагаме и со кои што изведуваме наставата, теоретската и практичната настава, и ќе покажеме зошто во моментов сме на врвот, нели, на практичното стручното образование. Колку ученици ќе може да се запишат? Оваа година има 295 слободни места, кои што ќе бидат распоредени во 10 паралелки. Четири паралелки од машинската струка со 109 ученици, четири паралелки ќе бидат во електроструката со 127 ученици и по една паралелка има од сообраќајната струка со 34 ученици и угостителско-туристичката струка, која што е претставена со профилите готвач и келнер, каде што ќе може да се запишат 25 ученици. Дел од овие паралелки се дуални, значи во машинска, електро и во угостителска струка. Кажете нешто повеќе за дуалните паралелки, која година, каков интерес, што нуди нешто што го немаат другите? Дуалните паралелки, лани имавме, значи, прв пат што матурираа ученици од дуалните паралелки. Оваа година имаме неколку класи кои што исто ќе матурираат. Дуалните паралелки, акцентот е ставен на практичната настава и буквално со социјалните партнери, односно компаниите со кои што соработуваме, нели, во соодветната струка, практичната настава се изведува кај нив како предмет учење преку работа, односно во реална средина. И интересот е многу голем за овие паралелки. Учениците во одредени профили добиваат од одредени компании, не од сите, морам да признаам, добиваат и одредена надокнада како стимул за А од МОН? Од МОН добиваат стипендии, но има критериуми кои што треба, нели, да ги исполнуваат.